Присутні у мирове корпусна Македонија, представници на сојузна фолклорни ансамбира Македонија, представање од позадолот Антонио Дмитровс. Вечерва е последното од низата на предновогодишни културни случувања на ниво на општина Богданци, кој во себе ги вклучија предшколските останови во Стојаново и Богданци, со Богданци, градскиот хор со богата културно-уметничка програма, новогодишен базар, а во организација на Нападо Сирко. Во прекрасен амбиент, разиграна од младите девојки, ученички при со Богданци, секоја од пригодните вечери ни испраќаше пораки за љубов, мир и благосостојба, да го цениме тоа што го поседуваме, секоја наше богатство. Ladies and gentlemen, Peace Corps Macedonia Administration, representatives of SOFON with Antonio Milošević. Tonight is the last of the series holiday festivities that occurred in the municipality of Bogdanci with participants from the kindergartens in Stojakovo and Bogdanci, the high school Bogdanci, and the city choir, who prepared programs filled with cultural and art elements, New Year's Bazaar, under the organization of NGO Sertac. In a nice ambience, the students from the high school Bogdanci each and every night send a clear message of love, peace and welfare, appreciation of the things we own, each and every one of our children. Вечерашното слушување ќе го следи континуитетот на претходните, но со акцент на традицијата. Членовите на Кут Бран Петручев, во поинакво од вообичаеното светло, ќе ви ја презентираат традицијата на нашиот крај преку народните умотворби и народната носија од разни региони на Република Македонија. Да им дадеме можност на културата и традицијата на нашиот крај да заблескаат и да се потврдат уште еднаш, како и да продолжат да живеат со годините. Среќни новогодишни и божични празници! Tonight's event will continue with the pattern established by the previous ones, but with tradition at the center of the evening. The members of Kut Petrushev, with a different light of the previous shows, will help you grasp the concept of Macedonian tradition with their songs and folk costumes from a variety of regions in Macedonia. Let's give an opportunity to our culture and tradition to shine once more and confirm the well-earned respect as well as the support to continue for many, many years. Happy New Year and Merry Christmas! Сета оваа презентација на народни носи е намената за нашата мала Ивана, која болетува од сколиоза и за децата со посебни потреби од Богданци и околните села.